Денес ќе ви представиме еден сезонски рецепт кој можете да го користите веднаш. Станува збор за напиток кој го подобрува функционирањето на гастроинтестиналниот трак. За да се подготви пијалокот, ќе имате потреба од 6 зрели плодови на јапонски или рајски јаболка и 4 чаши со вреана вода. Измијте ги и на помали парчиња исечете ги јапонските јаболка, а потоа ставете ги да се варат во период од 20 минути. Во завршна фаза, потребно е да се процедат со помош на цидилка. Пијте по 500 грама од инфузијата на секои 6 часа. Овој напиток, освен што ќе помогне во подобрувањето на функционирањето на дигестивниот трак, ќе го подобри функционирањето и на гастроинтестиналниот трак. Дополнително помага во брзо губење на тежината, го зајакнува кардиоваскуларниот систем и позитивно влијае на нервниот систем.